реално да си правиме муабет. Не е веќе смешно, брат. Значи, ние може до утре да си правиме муабет, ама веќе стварно ги претеравте сите граници. Мислам, не е смешно. Едно време беше страшно, па едно време стана интересно, па едно време стана дегутантно, па едно време беше смешно, али веќе, да ти кажам, некое време не е смешно. Знаеш, и порано се знаеше. Се знаеше и у политика и у бизнис, имаше критериуми. Не може секој да биде играч. А не може секој да биде, како да ти кажам, функционер, политичар, директор, министер. Не може. Се знаеше, имаше критериум. Немаш ли едно 15-16 кривични, ти не си играч. Кој фактор си ти у држава? Ќе искочиш на дебата, тој ќе ти рече: „Ти бе, колку имаш за лежење? Имаш 20 години за лежење?“ „Немам.“ „Е, па што си седнал тук, си седнал тука со мене, карши мене? Па немаш 20 години за лежење.“ Па нема критериум. Се се измеша све. Све отиде у мајчина. Секој стана играч, кој стигна стана премиер, кој стигна стана министер, не се знае више. Порано параметри беа, имаше параметри. 15 кривични, 20 години робија. Значи, по овие параметри, Миле ми текна, има најбољи рејтинг. Бидеме реални. Да не го спомнам човекот, па ќе го уапсат за нешто, дај да не ги потсеќам жити све. Дај, батали. Друг ми е муабетот. И у бизнис имаше, бе, критериум. Не може, бе, секој бизнисмен, бе. Што направија сега? Кој стигна бизнисмен? Отворил тамо поле за марихуана, о, бизнисмен, чекај, бе, застани. Може така, бе, тоа како? Насадил тамо тоа травата и бизнисмен, полека. Како така? Имаше критериуми, имаше, бе, абе, имаше ранг листа порано, се знаеше. Ранг листа, имаш богат бизнисмен, побогат и Сашо. Еј, каков играч изгубивме у Сашо, човече. Еј, пример. Пример за играч. Ги држи критериумите, високо ја дига летвицата. Бе, порано ти беше кејф да ти ја земе Сашо фирмата. Сега, бе, кој стигна стана, бе, фраер, бе, кој стигна стана багабон. Изгубивме, бе, основни критериуми. Ќе седнеш со другарите у кафана да се пофалиш дека Сашо ти ја земал фирмата. Ќе седнат бизнисмени, три-четворица, ќе седнат у ресторан, 25 евра стек, нормално таму седат они, знаеш. Седнат тука, ќе јадат, кој ти ја зема фирмата? Сашо. Свака ти част, брат. А ти си успешен бизнисмен, како мене не ми ја зема фирмата? Сега ти ја земат овие фирмава денеска што постојат, да ти е незгодно да кажеш дека ти ја земал фирмата, брат. Што ти се деси со фирмата? Ја затворив. Што така? Ајде, сега ќе правиме милиони, милиарди, тука ќе правиме, сега ќе те расипе парата, седи рата и гледај децата, жената, гледај се, тука ќе правиш милиарди, милиони. Седи рата, ајде. Разбираш? Нови времиња дојдоа. Сега како ти кажам, кој стигна бизнисмен, кој стигна политичар? Стара гарда, еј, стара гарда. Стара гарда играчи тие, како ти кажам, на црна листа. Сега ако не си на црна листа, не си у мода ти, не си фраер. Пази какви играчи има на црна листа. Dream Team, Dream Team, пази се. Грујо, Сашо, Орце, Рамиз, овој, го знаете, мерки што зима, Рамиз. Знаете, као кога го стави на црна листа, вака шета низ Струга. Вака. Така, четири мандати му се загарантирани. Кочо, Стевче, овие сите заедно да ги собереш на куп, да ги ставиш вака на куп, заедно повише пари имаат од Бил Гейтс и Елон Маск заедно. Да се соберат на мали голчиња фудбал да играат, двајца да им фалат, Грујо. Братучед, Сашо, брат ми, еве ти 2 милиарди, купи ги Роналдо и Меси, молим те. Купи ги Роналдо тука да фалат двајца за мали голчиња фудбал. Не ме гледај ти, ајде загревај се тамо. Рамиз, ајде загревај се. Ти текна е. Сакам да речам, не си ја ценевме таа екипа, Dream Teamот не го ценевме, човече. И знаеш како? На крај ќе ви кажам, политичарите нас не ни се криви. Ние сме стока од народ. Ние не знаеме да ги цениме. Ние не знаеме да ги цениме овие наши политичари. Само по нив фрлај со дрва и камења по нив. Не е така. Политичарите се најголемите жртви во оваа држава, ја ќе ви кажам. Можда не се неуспешни, 100% не се неуспешни. Душа, кога ќе размислиш вака, некој успешен проект од некоја партија на власт што била 20 години, знаеме која партија на власт 20 години, ја ти кажам право, поуспешен проект од косата на Бујар немам видено задњиве 20 години, искрено ти кажам, знаеш. Али друга ми е поентата. Сакам да речам, они се најголеми жртви во оваа држава. Сега ќе рече, како се жртви? Сега ќе ви објаснам. Работат, трчаат, Носат инвестиции, странски инвестиции. Носат тука фабрики отвараат, автопати градат, индустриски зони отвараат. За да има вие кај да работите и вие не да кажете браво, ала да вие оп, одма се жалите. Мала ни била платата. Па нормално. Нормално. Вие само знаете да кукате и да викате. А они шо прават? Мала ви е платата, за да не ве расипе парата. Оти вие вака и без пари се раскурцавте и се раскурвавте, не па со пари. Така ли или не е така, што би рекол Стевче? Така ли или не е така? Што мислите вие, они дека калапат милиони, милиарди, по си дигаат плати, од вакви, од тие патни трошкови купуваат станови, дека се алчни, дека сакаат само за себе да грабаат? Не. Они грабаат, лапаат, калапат, зашто? Се жртвуваат самите себе за вас да има помалку. За вас да не ве расипе парата. Оти вие со малку пари све отиде у мајчина, а не дај Боже со многу пари. Еве ти пример, одма. Пази. Све со поткрепа. Народ. Ти на народ што е истрениран. Ти ние сме тренирани. Со 300 евра плата да купи плац, да дигне куќа, да школова деца, да иде у Охрид на одмор, да иде у Грчка на одмор, да регистрира кола, да дигне три кредити, да ги рефинансира, да ги врати. Да купи дома по четири iPhone-и, сите имаат iPhone-и по дома. И на крај од месец, секој месец, тоа е рефлексно, у ДНК-та ни е на нас македонците тоа, да го направиш се ова и на крај на месец да тргнеш едно 50 евра на страна, пошто знаеш, за секој случај ти ги немаш, ама тргни ги. И ти сега на тој народ што е истрениран со све ова да го направи со само 300 евра плата, да му фрлиш 5000 евра плата. Така у Швајцарија сакате да живеете, така? Швајцарија на Балканите, така? Вие со 300 евра, види што правите. А со 5000 евра, а? Ги гледате во овие наши ќе дојдат од Швајцарија, а од Австралија, а? Ко пуштени кучиња од ланец се овде. Одма бембиња, Ламборџини, iPhone и моети, бело тука шмркаат, ома кафани, мафан. Да, бе, гледате како се понашаат. Бла, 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 бла. Тоа не ви е доказ. Тоа ли е живот, бе? На што личи тоа? Бе, ќе возиме Ламборџини. Па на еден штоп на Ламборџини колку тебе спратот од куќата е. И будала си? Ламборџини сакаш да возиш, бе, тоа е проблем. Боже, сачувај. Гледате, и вие, да ви се фрли 5000 евра плата, одма ќе почнете, одма бело, коцка, алкохол, 300 болести ќе начукат и после кои ќе ви бидат криви? Политичарите. Многу ја дигнаја платата, се расипавме. Леле, што ќе правиме, човек, ја дигнаа платата, не знаеме што да правиме со пари. Тоа е следно. Мисли малце, не само да кукаш и да збориш, не само да плјукаш. Еве ти пример друг одма. Швајцарија, така, таму сакате? Еве, така. 5000 евра плата зима тој, така? Три троши, две му останува. Е, 2000. Вишак! Што ќе им прави? Овдека ти е како видео игрица. Ти фрла 400 евра, снајди се. А 2000 ти останува. Ја ќе ви кажам што ќе се деси, чекор по чекор. А еден месец ќе тргаш. Така, првиот месец. Како стигаат 2000, ги гледаш во тебе тоа што е македонското. Тргни ги на страна. Бе, не се 20 евра, 2000. Бе, тргни ги на страна, тргни ги. Тргаш. Еден месец тргаш. Втор месец оти ти е втор пат и пак не знаеш што да правиш, пак ќе тргнеш. Третиот месец веќе те копка, бе, ти се троши, бе, брат. Ги гледаш вака, викаш, 6000 евра, прв пат у живот гледаш 6000 евра. Ги гледаш вака, викаш, што да им правам, бе, на овие пари, бе? И у тој момент си среќен. Не знаеш што да правиш, кога си среќен, те мава адреналин и викаш, чекај! Ќе посакаш да имаш интерконтинентален, еве вака да се изразам, однос со жена ти, нормално. Среќа. И нормално, пошто ти е жена, нема да ти даде да имате интерконтинентален однос, тоа, нели, да? И ќе ти рече, ај бега тука, не ме ле, ај не ми досега, ај бега тука, ај мршо тука, ај бега, не досега. Со 400 евра плата, ќе се скараш, ќе ти рече, ај бега, ај не досега. И ти ќе бегаш и нема да досегаш, ќе си ленеш. Со 400. Гледаш, фокус. Со 6000 у џеб, бога ми. Така, ќе ти рече, ај бега тука, не ми досега. Ти шо? Ќе одиш, ќе си легнеш? Не. Знаеме кај ќе одиш. Сега ме снимаат дечки од тука. Да не навлагам у детали, али се сваќаме, така? Затоа, вака е таман. Боле 300 евра плата, него 300 болести да начукате. Така. Таман имаш таман да прогураш, да се протнеш. Добро, у јануар ти фалат уште 1000 евра, ама сакам да речам, ќе се прогураш, а да не те расипе. Златна средина. Уствари, само средина, пошто ако е златна, ќе ја продаете и пак све ќе отиде у... Разбираш? Сакам да речам, политичарите не лапаат и не крадат и не калапат за себе. Не. Тие се жртвуваат за вас. Драга моја Македонија. Све ли ја да мислам? Уклучи мозок малце. Абе, ве гледам нешто се буневте годинава, прошла година, ја си ја зголемиле платата 78% и плюс 400 евра. И сега тоа нешто на вас ви смета. Ај вака, прво да се разбереме. Еве ти, брат ми, се што ме гледаш, у моментов. Ти бе знаеш колку е тешко да прерачунаш 78% на 64.279 денара да пресметаш? Колку е тоа? А? Колку покачување? Ај пресметај, ај пресметај, сега тука те питам, пресметај. На 64.279, ти повтарам, 78%, сега. Што ме гледаш бледо? Тешко е, а? Е, тешко е. Ама тие викаат ако. Ако? Ако треба ние ќе се мачиме, ќе пресметаме, ќе рачунаме и дропки ако треба ќе решаваме за овој народ. А да беа расипани? Кој што ги плукате политичарите, да беа расипани и да беа корумпирани? Ќе заокруже на 100% плата, што бе 400 евра, тури 500 тамо директно, ја што се ќе накриеме капа, се ќе се замараме. Ама не. Решаваат дропки за овој народ. Колку се добри и благородни, колку внимаваат на се, колку сакаат да ве заштитат од многу пари. Оти како што ви кажав во претходниот клип, ќе се расипете. Кој не го гледал, нека го отвори. Они и своите деца ги фрлаат во огин за ние да не патиме од многу пари и да не се расипеме. Деца, внуци, зетови, снаи, сите бизниси отвараат, им фрлаат милиони, ги фрлаат во огин. Цела фамилија ќе фрли во огин на сите фирма од 200, 300, 500 илјади евра. На ти 500, отвори фирма. Еве децата од Рашко, на пример. Собрал парите од мекици, хоп, хациенда на децата. Нема да ги расипе тоа. Ај бе ти на твоето дете, дај му 400 илјади евра да си купи хациенда. Нема да го расипе, ќе се научи на 400 илјади евра, оди после одвикни го. Ха! На мајка му Волво купило другото. 65 илјади евра Волво. Джип. Оди ти, еве мојов дома. Еве го мојов дома. 5 години има, шест има више, више не знам ни колку има. Шест има. Бе, ќор денар нема донесено дома. Срам да му ја рам. Му викам, до кога ќе те ранам, бе, а тебе ти будала си? Па дај барем 1500 денара градинка плати си. 6 години, од ќе те раниме тебе. Деца од Рашковски хациенди имаат на 6 години, ама сакам да речам. Моето јас ќе го навикнам со 500 денари да гура цела недела. Оди ти навикни го на 500 илјади евра, па после нека гура цела недела. А. На Зоки синот го фрли у огин детето. На 18 години, оп, фирма за струја. Оди работи. Абе, чекај, тато, абе, оди работи. Незгодно му прави на школа на детето. Не знаат професорите како да му се обраќаат, дали со име или со директоре. Вие знаете кои трауми се тоа за децата? Значи, пази, ние, како народ, сме им пред сопствените родени деца. За нив ги калапат тие милиони и тендери. А ние како им враќаме? Пљукаме. А мислиш, лесно е тоа? Ма размислете малку. Еве малиов од Али. Малиов од Али. Вчера купил тамо трговски центар, утре дента петарди продава човекот. Мислите, лесно е тоа? Бизнис, петарди, петарди, го застануваат полиции, таму го тресат, ти мислите убаво е тоа? Се откажа сега детето од трговски од 20 милиона евра. Знаеш, ми падна грдо на мене. Знаеш колку грдо ми падна? Еј, го избркавте детето. Се откажа од трговскиот. 20 милиона евра така ги фрли. И после ни се иселувале младите успешни бизнисмени, ни се иселувале децата, па ќе се иселуваат. Какви сте расипани? Не го оставете човекот да работи. На петарди спадна од вас. Срам ве било. Абе се мачат секој ден со нас овие нашиве политичари, бе, се мачат, бе, мака видоа со нас, бе. Што народ сме ние? Абе, ја да сум на нивно место, абе, не кревам раце од вас, идете, снаоѓајте се тамо. Ја будала за вас ќе се секирам. Ќе гледам за вас да нема, за мене да има. Што да не ми рече некој фала дека сум земал 35 милијарди со мене. Не. Срамота. Ајде, гаси, више не може да ги гледам, ајде. Ќе ми каже некој фала. Како да не? Ева ти.